Normalno da bi mi svi htjeli da se igra ta utakmica pred našim navijačima. Evo, i imao sam danas priliku vidjeti tu veliku ljubav prema klubu. Нормално дека сите ние би сакале тој натпревар да се игра пред нашите навивачи. Имав денеска прилика да ја видам големата љубов кон клубот. Затоа мене ми е жал што не играме во Тетово. Јас се надевам дека навивачите ќе дојдат во Скопје. Ние направивме добра анализа на противникот. Добро трениравме, опфативме сè што се однесува на играта. Се надевам дека нашите играчи ќе бидат максимално внесени во мечот и мотивирани за утрешниот натпревар. Јас како тренер верувам во играчите, имаат карактер и спортски квалитет и мислам дека можеме да ги поминеме молдавците. Тешко е да се каже за првиот натпревар, но јас би сакал натпреварот да заврши со победа без примен гол. Тоа би било добро, но на крајот на краиштата се играат два натпревари и најважно е да се оди понатаму. S našom pobjedom bez primljenog gola. To bi bilo dobro, ali opet na kraju krajeva uvijek se igra dvije utakmice i važan je samo prolaz. Ja osobno i ekipa smo maksimalno smo motivirani, spremni smo i Јас и екипата сме максимално мотивирани. Ги повикувам навивачите да дојдат во што поголем број за да не поддржуваат. Така ќе ни биде полесно и верувам дека ќе го имаме она што е потребно за да се помине. Уште еднаш велам дека сме подготвени и мотивирани и се надевам дека со помош на навивачите ќе ја оствариме првата домашна победа. Pozitivan rezultat u prvoj utakmici kući. Ја мислам дека секој играч позитивно ги работеше сите овие припреми и сите се максимално подготвени и максимално го чекаме овој натпревар. И тоа докажавме и на пријателските утакмици, кои, според мое мислење, бевме многу добри и ја мислам дека со еден ангажман од првиот до последниот играч и нормално од нашите најверни навивачи.